Pants! Бара, баетет! Искаче, пичка ти бача, кой те стай? Избеда! Судия, дай знак! Джоди! Загрей се, балку! Па ти си лут! Па ко ќе те зебе тебе до чески ова хубава презентација? Загрей се! Иди табо, 200 метра со препори! Слушаш? Хулиган дете, па ко те измисли тебе? Де вас питање? Ајде, Джоди, стани ти, ало, буци, буци, ало, ајде ти, прави му друштво табо. Иј, бе, што среќа има по овакви, да би се одвала све и одакова. Дупли пас, претрчи. Додај, де? Де? Ајмо. Бали. Добро, ти иди седи се, овакво. Слушај, го гледаш да десницата табо. Ово е што е, че идеш се табо, че му се залепиш на тој дидајската фластер. Цело време, као седат че го пратиш, слушаш, и онда ко ќе биде, че да чекаш да го бенат, ко ќе бидете сами, идеш, дај му ги овие 200 марки, му ги дуже об 3 месеца. Ајде, шприт! Капетајц!